Стотина кампери на Велешкото езеро Младост непријатно се изненадија кога попладнево од општината ги известија дека треба да ги стават преколките и да го расчистат теренот. Им дадоа рок од 30 дена. Образложението било дека плацовите таму се продаваат и ќе бидат наменети за хотели и мотели, но камперите тврдат дека плацовите што се продаваат се наоѓаат подолу од автокампот. Тие се вознемирени и велат дека општината би требало прво да се договори со нив и да најдат заедничко решение. Спремни се да почнат да плаќаат за просторот што го држат, но никако да се истават оттаму. Па не е фер во среда сезона да те селат од езеро. Не е фер. Не остави простор, барем лето да помине, ако ништо друго. Значи, спремни да си платиме и да не е скорното тука. Затоа што ако ние од овде станеме, значи, ќе биде забрането кампирањето на Велешко езеро, а камповите нема каде да ги однесеме. По закон за комунални дејности, ние не смееме камповите да ги однесеме во градот. Нема каде да ги стационираме, лоцираме. Ако не, камповите пред општината ќе ги однесеме и ќе ми го ставиме, па што сака нека прави. Многумина од камперите таму престојуваат со години, некои од нив остануваат и во зима. Велат се навикнале на местото, редовно ја одржувале хигиената и се грижеле како за свој имот. Сега се изненадени што општината сака да ги сели. Како може Велес едно езеро и тоа да ни го земат? Ке ве молам да се дигне Велес на нозе. Езерото Младост не го даваме. Камповите ќе си стоат и ќе останат. Неколку пати досега општината ги преместува овие кампови. Прво беа лоцирани на брегот на езерото, оттаму ги целија бидејќи местото требаше да се уредува, им го дадоа просторот над патот, но сега и оттаму ќе се селат. Во тепачката од пред една недела не учествуваа ученици од хемиското училиште. Директорката на Димитрија Чуповски ги демантира информациите објавени во некои медиуми според кои имало ученици од хемиска. Ваквата информација денеска ја подкрепи со писмен допис од Велешката полиција. Во него секторот за внатрешни работи напишал дека ниту еден од учесниците не се школувал во хемиска. Во овој период на вистина е нанесена многу голема штета на училиштето, бидејќи сметам дека во нашето училиште на вистина има ред и мир, има дисциплина, има другарство. Реакцијата од хемиското училиште доаѓа од како Велешката полиција изнесе различни податоци за случајот. Во писменото соопштение напиша дека во тепачката учествувале ученици од хемиското Димитрија Чуповски и Колене Делковски. Во официјалната изјава на портпаролот овој податок не постоеше. На ден 7.6.2013 година во 13 часот во кругот на средните училишта Колене Делковски, Кочо Рацин и Димитрија Чуповски настанат е нарушување на ЈРМ со учество на група на ученици. Инаку во телефонски разговор за канал 21 портпаролот на Велешката полиција Александров денеска изјави дека во тепачката учествувале ученици од економското Јовчете Сличков и стручното Колене Делковски. Појасни дека против сите учесници ќе бидат поднесени со одветни пријави. Тепачката во која учествуваа десетина момчиња се случи минатиот петок во заедничкиот двор на училиштата Димитрија Чуповски и Кочо Рацин. Во инцидентот едно момче беше прободено со нож во раката. Инаку од хемиското велат дека безбедноста во училиштето е одлична, иако во него се образувале ученици од различни етнички заедници, во изминатиот период немало инциденти. Секоја година се трудиме максимално да ги опфатиме учениците со советувања и обуки, со начела и правила како да се однесуваат во училиштето. Во моментот ситуацијата е добра. Значи имаме обезбедување во училиштето и обезбедувањето се врши професионално нивната работа, иако досега немало проблем за да се реагира. Според информациите на Велешката полиција, причина за тепачката меѓу учениците била недоразбирање кое се појавило додека групата седела на клупите околу споменикот. На противпожарната единица од Велес потребна е помош од соседните општини Чашка и Градско за поефикасно справување со пожарите на отворен простор кои се појавуваат во летните месеци. Пожарникарите од Велес ја покриваат третата најголема територија во земјата, гасат пожари оддалечени над 50 километри од нивната база. Тие имале средби со градоначалниците на двете општини и добиле ветување дека ќе формираат дежурни екипи кои ќе помагаат при појава на пожар.
Мора да бидат тие луѓе припремени ХТЗ опрема, лична заштитна опрема. Останатиот дел од опремата за гасење на пожари стои на располагање на противпожарната единица и обуката ќе биде од нас, значи и опремата за гасење. Личната заштитна опрема ќе се погрижат градоначелниците да се завршат, ради тоа што не е пристојно да се испадне на терен да се гаси со бермуди, со влечалки и така натака. Од противпожарната единица се задоволни од соработката со местното население. Цела година им вршат едукации, да не ги палат стрништата, но и ја ангажираат нивната механизација. Ако затреба, со тракторите се зауруваат бразди, што е еден од најефикасните начини за борба против огнената стихија. Соработката од лани истото продолжува, луѓето стоат на располагање, значи оние житарици кога ќе се ожнеат, кога ќе се средат, останатите стрништа, пошто сте едни од причините што потекнуваат за шумски пожари, луѓето стоат на располагање. Временските услови засега им одат во прилог на пожарникарите. Пожари во шума или на отворен простор нема, но критичниот период допрва предстои. Пожар во стан на улица 8 Септември поранешна Маршал Тито во зградата со број 102 станарите забележале оган кој доаѓал од кујната. Веднаш ја алармирале против пожарната единица. Нивната реакција била брза, со две возила и шестмина пожарникари пристигнале на лице место. Огнот го изгасиле и не дозволиле да се прошири во останатиот дел на станот или во зградата. Причина за пожарот најверојатно е неисправен електричен апарат. Се предпоставува дека огнот се запалил од фрижидерот, ги зафатил другите апарати и елементите на кујната. Колкава е штетата? Допрва треба да се процени. Се уште се видливи трагите од удрнот што вчера утро се случи на регионалниот пат Велес Гевгелија, поточно на делницата од излезот на Велес во близина на манастирскиот комплекс. Јавното предпријатие Македонија пат веднаш реагирало и ги отстраниле поголемите камења што се одронили од карпестиот рид. Од предпријатието велат дека тука често се одронува карпата поради конфигурацијата на теренот. За последниот одрон пак најмногу придонеле и долготрајните дождови. Ние во постојана контрола со службите ги контролираме тие работи. Точно на таа делница пред две години поставивме и заштитни обложни мрежи под манастирите, со што сметаме дека е подобрена состојбата на тој дел. Меѓутоа, кога се подолготрајни нели дождови, може да се случи и да дојде до одранување на материјал. Инаку баш таа делница е доста негувана, затоа што таму имаме и делничар кој што работи и се уредни банкините, каналчињата и сите други работи. Одроните на карпата се случија пред делот на патот на кој има поставено заштитна мрежа. Од јавното предпријатие велат дека тие не одлучуваат каде ќе се поставуваат мрежи, туку се е зависело од планот на јавното предпријатие за државни патишта, од полицијата и државниот инспекторат на надлежното министерство. Тој сублимат доведува да во програмата за ова или следната година предвидуваме средства со кои што одредени подречја ги заштитуваме. Оваа година такви заштитни мрежи, обложни мрежи поставивме на регионален патен правец Р1604 од Валандова за Дојран, така да и таму е подобрен состојбата. Сепак од Автомото сојузот на Македонија со апел до возачите да внимаваат кога поминуваат на таа делница, бидејќи опасност од одро на камења се уште постои. Врнежите од пред неколку недели и високото ниво на Вардар им направи големи проблеми на дел од куќите на улицата Благој Нечев до основното музичко училиште Стефан Гајдов во населбата Дворови. Цел брег во должина од околу 8 метри и висина над 5 се свлече во реката, ги подкопа темелите на куќите. Сега граѓаните од овие куќи ги подпираат со дрва, камења и се што ќе најдат, плашејќи се дека наред за сфлекување се нивните живеалишта. Семејството Лазареви денеска алармираше за ситуацијата, вела дека не се чувствуваат безбедни во нивниот дом. Опасност постои од тоа што темелот ми е подкопан. Овој дел од куќава ќе падне кога и да ако ушедно се фати, пошто е мил и песок, лошо е. Дрвата се слекува се до самиот Вардар. Значи, околу 7-8 метра брег се смкна доле до самиот Вардар. Кире и неговата сопруга Ангелина, заедно со соседите од уште три куќи, бараат помош од локалната, но и од државната власт. Тропнале на повеќе врати, поднеле многу барања, но засега работите одат тешко.
единствени дошле од општина Велес направиле увид во ситуацијата и за сега решение нема. И сега еве колку врне оно се смкнува многу доле. Ги молам јас да дојдат да видат, да се провери тоа, да се помогне нешто. Треба да дојде се помогне што е поитно. Ово е поитна работа отку што е крпеници на патишта што се прави и тоа. Значи тука зависи и живот може да се изгуби. Плус тоа од таа страна што е смрдело, тоа не е наша вина. Значи тука легализирано се е онедено, секако што си е, значи треба се помогне, а не да се оди ваму таму се зборува само, а на дело ништо нема. Дека ова место треба да се санира, говори и фактот дека пред десетина години врз истата куќа паднала топола и оштетила голем дел од покривот. Тогаш надлежните одобриле надоместна штета од само 2000 денари. Над преварот на сезоната за фудбалерите на Борец е за само еден ден. Утре во Битола на стадионот под Тумбекафе ќе се знае одговорот на прашањето дали во Велес до година ќе се игра второлигашки фудбал. Од клубот вела дека атмосферата е на високо ниво. Играчите се подготвени и со нетрпение го очекуваат баражот. Нема повредени или казнети. Екипата е подготвена на високо ниво, расположение има несекојдневно, сите се нестрпливи да се започне и отпочне барашна превара што ќе се одигра утре. Преку одигрување на контролни надпревари со екипи од повисок ранг, играчите на Борец ја темпираат формата за баражот. Напорно се работи и на тренизите на градскиот стадион во Велес. Впечатокот е дека екипата има добар ритм. Освен со пријателската што релативно послабо одигравме со Ерелмил во Скопје, другите сите пријателски надпревари со екипи од повисок ранг, нашата екипа, фудбалската екипа на Борец, одигра солидно и задоволувачки. И фактот покажува тоа дека кога играме со подобри екипи, секогаш даваме подобри партии, поготово на убави добри терени. Екипата на Кора била еден од посакуваните ривали през дрепката, но сега кога управата ги добила сите информации за оваа екипа, заклучиле дека противникот има квалитет и баражот нема да биде лесен. Добивме информација дека стварно екипата не случајно освоила прво место и секоја екипа што освоила прво место е за почитување. Во кратки црти дека имаат тројца многу проверени искусни играчи, еден е од тие македонска фудбалска јавност го знае што долгогодишен фудбалер на Пелистра Цвете Делиовски, имаат извонреден голман што сите кажуваат дека треба да брани во првата лига и останатето е млади, перспективни, добри играчи. Првобитната идеја за навивачки воз до Битола не се реализираше. Поддршка Борец од трибините ќе има, навивачите ќе одат со автобуси. Заинтересираните треба да се информираат кај навивачката група Гемиджи. Најмалку 250 членови на навивачката група Гемиджи ќе го бодрат фудбалскиот клуб Борец на барашнат преварот против екипата на Кора под Дебар. Во Битола ќе одат со автобуси. Организирањето било тешко, но на крај успеале. Навивачите велат дека очекуваат победа на омилениот фудбалски клуб. На надпреварот ќе дадат се од себе. Ги имаат сите реквизити за добра навивачка кореографија. Гемиджиите денес ке изразија оптимизам дека на теренот и на трибините средбата ќе биде фери спортска. Во Битола ќе стасат негде над 250 гемиджии кои ќе ободрат клубот Борец од Велес. Се со цел за да влеземе во втора лига. Очекуваме пласман во втора лига. Победа. Сигурна победа на Борец во Битола. Навивачката група гемиджии се солидаризираше со шкембарите од Битола. Два дена организираат хуманитарна акција за еден нивни член кој ќе оди на операција. Акцијата трае вчера во текот на целиот ден во периодот од 12 часот до 19, истото ќе биде и денес. Од 12 до 19 часот, ова е напел до сите велешани да дојдат со некоја символична сума да помогнат во реализацијата на операцијата. Сите собрани средства во текот на вчерашниот и денешниот ден ќе бидат лично предадени на навивачката група Чкембари кои ќе треба тие да ги предадат на семејството на Андри. На баражот во Битола се очекува да присуствуваат над 500 велешани.